Откриен е тајниот еликсир со кој ќе биде променет единствениот конзистентен закон на природата. Ке може да се врати вчерашниот ден, на старите ке се подмолат. Ниту се пие, ниту се јаде, туку е збирот зборови, скриени во книгата на мудроста, во книгата на просветлението. Читајќи ја програмата на ВМРО-ДПМНЕ и на коалицијата, таа ме врати во младоста и ме подсаќа на нашите први петолетки, со кој што ја изградивме ние и Народна република Македонија и Социалистичка република Македонија, а и цела поранешна Југославија. Импресионирани се не само брозовите леваци, туку и титовите младинци кои за разлика од нивните постари колеги целосно ја трансформираа својата политичка платформа, но не и потребата, исто како кога учествуваа на слетовите, да митологизираат. А видеш ја вечера и не сакам да зборувам за ВМРО, а синоќа ќе видите што се случи во центарот на Скопје. Еве, нека не спомнувам бројка, ама енергија претворена у синергија. Не видов луѓе да ги влечат за ушиња. За да не спомнам бројката, над 80.000 луѓе, можеш ли да влечеш, бе, Любиша, ти, кажи ми, за уше? Екзалтирани се дури и србите. Белградската оригинална копија на скопскиот туникатен реформатор го обелоденува моделот со кој ги тепаме на светската Doing Business листа. Македонци, нико министар има овлашćenje и право да се договори како хоће и шта хоће со страним инвеститором. Ми то не можемо, ми се држимо закона и уредби. Тоа добро комунистичко наследство да им се прогледува на законите и натаму представува сериозно обележе на квалитетот, кој го поседува владеачката номенклатура, исто како и мешањето на партијата со државата. Оти тоа за нив е едно, те исто. Јас сум градоначалник на сите граѓани на општина Кочани, без обзир од која политичка партија се тие. Инаку, како припадник на ВМРО-ДПМНЕ, активно се вклучувам во кампањата која што ја имаме и активно учествувам во сите акции кои што ги имаме како партија. За жал, не се сите акции така успешни, но тоа не е дефинитивно заради партијата, туку затоа што не е се толку предвидливо, па ниту најголемите песимисти не би можеле да се обложат дека на прагот на декември може да застуди, не дај Боже да падне снег. Бидејќи се имаме малце временски неприлики, да се тргне време да ќе продолжиме со нашата акција за спроведување ова. И на крајот, може би времето им попречи на партиските дрвари, ама па воопшто не им сметјавале определбите на левите сили и нивното цврсто не. Значи не поставија никакви пречки за тоа што ние сме против членството во НАТО. Никој никогаш ниту се надеваше дека ќе ја постава. Пречката.